Секоја година во повод 4 ноември се доделува и наградата за животно дело. Меѓутоа тоа се случува тој ден. Остануваат само спомените на оние кои што ги добиле со плакетата која што ја добиваат и можеби евентуално некои видеоматериали или записи или фотографии. Решивме да дадеме една нова нишка на сето тоа, еден нов белег, да оставиме трак, да имаме една иницијатива за нешто што треба да биде традиција. Од оваа година, па се натака, секој добитник на наградата за животно дело да посади по едно дрвце. Започнуваме со оваа локација и точно на ова место треба садниците да се надополнуваат сите наредни години. Нешто што покажува дека од една страна сакаме да оставиме трак и белек на таа награда, да се сеќаваат и генерациите кои што доаѓаат на сето тоа, меѓутоа и од друга страна да си го оплемиме нашиот простор, односно нашиот град. И верувам дека е ова прекрасна иницијатива, затоа што верувам дека дрвото ќе ме надживе и мене. Јас веќе имам 73 години, но од друга страна се радувам што имам некој свој јубилеј, 35 години од операцијата со карцином. И на тоа поле дека многу повеќе би се работувале со општината за здравјето на жените. Посакувам се на љубаво, уште еднаш голема благодарност за наградата. Тоа е еден голем потик за мене да ми се продолжи животот, нели така? Верувам дека сношти не сум имала трема, можеби на концерти, ама сношти имав трема кога видов дека сите гости во салата станаа на нога, ме поздравија, им благодарам еве со оваа порака на сите нив. Уште повеќе стана силна тремата кај мене, но успеав сепак неколку такта да испеам од една моја песна. Благодарам уште еднаш, значи ќе бидам со ова засадување на дрвцето почест гостин и посакувам се на љубова на идните добитници на наградата и се разбира на другите пријатели сношти што добија награда за 4 ноември. Кога идејата ја слушнав од нашата градоначалничка, веднаш реков дека ќе имаме спремност да најдеме една ваква парцела каде што ќе биде едно посебно парче алеја и ќе биде ова посебен предмет на дополнително уредување, така да веќе наредната година ќе се има уште еден многу подобар изглед, а дотогаш наша е грижата како ИАПА Комуналес да се грижиме да ова засадено дрвце го негуваме на начин како што треба.